почитувани представници и медиумите. Почитувани граѓани, од денес ќе видите како ДПМН со нивната партиска војска сака да избере председатели на Советите на урбаните земници, без при тоа да се консултира со вас граѓаните на општина Прилеп. Градоначалникот Марјан Лисневски, преко Комисијата за местна самоуправа во Советот на општина Прилеп, има намера да легитимира оваа изборна фарса. Ваквите совети на урбани единици, наместо во функција на граѓаните, ќе работат исклучително за партиски бизнес интереси на ДПМН. Ние како избрани представници од граѓаните во Советот на општина Прилеп, немаме намера да учествуваме во ваква лакрдија на власта. Побаравме одлагање на неколку денови на термините за одржување на изборите, за да може да се промени правилникот за спроведување на постапката за избор на членови во Советите во урбаните земници. Со единствена цел да ја спречиме праксата со која во континуитет ДПМН ги узурпира домовите. И тоа на начин што едни исти граѓани се носат да гласаат во неколку урбани земници, без при тоа да бидат проверени дали се жители на таа урбана земница. Нашиот предлог за тајно гласање со избирачки кути, како и претходно легитимирање на граѓаните кои по лична карта имаат право на глас, беше ламнокрвно одбиен од советниците од власт. Иако од советниците од ДПМН се согласија дека постојат неправилности и дека правилникот мора да претрпи промени, сепак кајнив на владеја партиската директива за спроведување на изборите по секоја цена. Очигледна е намерата на ВМРО-ДПМН на овој начин да продолжи со раскрчмувањето и распродажбата на обществените домови по богателни цени на бизнисмени и близки до власт. Домовите во урбаните земници, наместо за партиски штабови на ДПМН и хладилници, треба да се пренамена во функција на социоекономски потреби на прилепчани. Повторно, го повикуваме градоначалникот Марјан Лисневски, барем еднаш да ги надмине партиските бизнес интереси, да ја прекине оваа нелегитимна постапка и во една нормална и трансферентна процедура граѓаните да се избера своји истински представници во Советите на урбаните земници. Благодарам.